Инспириран од вистински настан кој се случил пред повеќе од 25 години, авторот Доне Донев ја напишал својата книга „Погреб со смеење“. Имено станува збор за случка на погреб на еден наш сограѓанин кој, како што ќе рече Донев, беше вистински боем, Стево Ангелов Штеф. Кога авторот Донев и многу други луѓе отишле на погреб на Штеф да му одадат последна почит на блискиот пријател, говорот го читал тогашниот директор на водостопанство Брегалница Трајче Трендов. Најпрво говорот бил сериозен, за подоцна Трендов да почне да ги кажува случките кои што се случиле меѓу него и починатиот, па луѓето помалку почнале и да се смеат, за на крајот говорот да заврши со аплауз и со смеење дури и на најблиските на починатиот. Потсетувајќи се на тој настан, Донев ја создал и напишал неговата книга „Погреб со смеење“. Ова книга зборува за сите Кочанчани поранешни. Ова е поодамна книга започната да се пишува, сега ја реализиравме. Има тука многу случки во кои што ќе се препознаат сите, кои што се опишани. И една е вон Кочани, можеби таа ми даде инспирација, таа е најинтересната. Подоцна на промоцијата ќе ја кажеме, ќе ја прочитаме, која што ми даде инспирација да почнам да ги собирам овие случки, односно не згоди на кочански начин. Меѓувреме ја најдов и другата тетратка, каде што имам уште дваесетина, кои што не сум ги запишал, но тоа се надевам дека во дополнителното издание тоа ќе го напишеме и ќе го објавиме. Мислам дека ќе биде интересно за секој дом, за секој читател. Не е ова книга со претензии да стане научен труд или да стане некоја белетристика. Ова книга може да ја читат буквална смисла од чистач до доктор на науки. Значи, наменета е за сите оние кои што знаат да читаат и знаат да препознаат убав хумор. Ова е во буквална смисла инспирирано од вистински настани. Сите настани се вистински случки, ништо не е измислено. А е поврзано со штосови, со инспирација на зафркување и така натаму. Овде има и многу случки што јас сум зафркнал некого, а има случки што мене ме зафркнале, а биле интересни за читателите и за другарите, за пријателите. Промотор на книгата беше професорката по македонски јазик и литература Љупка Стојменова, а рецензент Јане Атанасов. Извадоци од книгата читаа ученици по предметот драмска уметност при Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Доне Донев е автор на повеќе дела од поезијата и прозата, како и автор и изведувач на монодрами. Донев е магистер по културологија на темата „Оризарството во народната култура во Кочани и Кочанско“. Тоа е воедно и прв магистерски труд на Истокот од оваа област и еден од ретките што се однесува на оризовата култура. Донев е автор на книгата „Кај што има бел ориз, има и бел образ“, која што е и негов магистерски труд, што беше промовирана во 2015 година како дел од програмата на манифестацијата „Петровденски конаци“.